Одговарајќи на новинарско прашање за нелогичната колизија помеѓу Законот за локалната самоуправа, со кој од општината се бара транспарентност во работењето, и Законот за медиуми, кој исклучува соработката на двете страни врз комерцијална основа, министерот за локална самоуправа Сухејл Фазлиу истакна дека првпат слуша за овој проблем и дека ќе преземе активности за изнаоѓање на најсоодветно решение. Оваа информација и оваа ваша мака ќе го разгледаме и ќе го дискутираме и во седница на влада и во рамките на дискусиите секојдневни што ги имаме со министрите и со премиерот, да видиме да најдеме начин, затоа што верувам дека ова не е само ваша приватна мака, ова е еден проблем кој што исто така го имаат и граѓаните. Ако не ги поддржиме локалните медиуми, тоа значи дека и самите граѓани нема да бидат добро информирани. Исто така и тоа не е во духот на транспарентноста на општините, така да од моја страна ќе го имате таа поддршка и поддршка од страна на партијата чиј претставник сум во владата. Во неофицијалниот дел од разговорот, Фазлиу го истакна значењето на локалните медиуми за информирањето на граѓаните за непосредните теми и прашања кои ги засегаат и дека е неопходно да се создадат услови тие непречено да ја извршуваат својата функција.